Во Македонија лани починале 20.461 лице, што во однос на 2014 година претставува зголемување за 3,8%, објави Државниот завод за статистика. Според статистиката, минатата година во Прилеп починале 945 лица, од кои 488 биле мажи. 847 лица починале, но претходно биле лекувани од некоја болест. Државниот завод за статистика соопштува дека, како и во минатите години, најголемо учество имаат починатите лица од болести на циркулаторниот систем, односно 58,4% од вкупно починатите, по што следат неоплазмите со 18,3%. Случаите кај кои причина за смрт се ендокрините, нутритивните и метаболичките болести се застапени со 4,3%, а случаите кај кои причина за смрт се болестите на респираторниот систем се застапени со 3,7% од вкупно починатите. Поголем број од починатите, вели статистиката од Државниот завод за статистика, се од машки пол, 10.562 или 51,6% од вкупно починатите лица. Бројот на починати доенчиња пак изнесува 198 и нивното учество во вкупниот број на починати лица изнесува 1% на 100 починати лица. Просечната возраст кај починатите од машки пол изнесува 70,4 години, односно 75,1 година кај лицата од женски пол, или за 4,7 години повисока просечна возраст се бележи кај жените. Инаку, најголем број смртни случаи во Македонија, 2105, се регистрирани во месец јануари.